Ќе инвестираме во економијата, ќе градиме фирми, фабрики, земјоделството, инфраструктурата, туризмот. Ќе инвестираме 100 милиони секоја година во наука, иновации, а не да ни бегаат на памет луѓе, и млади луѓе, и повозрасни луѓе. Како ние сакаме да одиме напред без технологија? Па луѓе, ние може да имаме трилиони, милиарди тони компири со мала технологија ќе ни ги купат сите тие компири. Значи, ние мора да размислуваме врвна економија, врвна економија се постигнува со врвна технологија, да ги финансираме научниците и иноваторите, да креираме нешто што досега не е креирано. Ние сме смешна нација. Зошто сме смешна? Ние сме потрошувачка нација, само дај, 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 дај. И само купуваме. Погледни, во Македонија место да се градат фирми, фабрики, се градат молови. Наводно и спортски сали лево-десно и не знам, по некое патче, како што кажа градско сега до Росоман, и со години, со децени го градат патот, да не зборувам Скопје, Охрид, бидејќи тоа е трагедија. Значи, ние, замисли да бевме големи како Америка, како Русија, како Кина.